Анонимен граѓанин на немоќниот штипјанец Војче Коцев е подготвен да му ги плати трошоците за едногодишно сместување во некоја институција. Подготвеноста тој ја потврди преку ТВ Стар, оставајќи телефонски број и лични податоци под услов јавно да остане анонимен. Оти ја не можам да се веќе да се Значи, треба ти асистенција, треба ти помош. Да, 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 да. Не можам и да зборам. Тоа е. Вознемирен сум од состојбата и судбината на овој човек и не сакам да останам рамнодушен. Доколку за Војче не се најде решение во наредните неколку дена, подготвен сум да платам негово сместување во згрижувачки центар, старечки дом или слично. Објасни граѓанинот со кодно име Гаврил. Војче, кој по интервенција на ТВ Стар неколку часа беше згрижен на привремена локација, уште истата вечер повторно е сместен во клиничката болница во Штип. Во меѓувреме, трајно сместување за него бараат од Центарот за социјални работи. Доколку не се обезбеди и не се прифати понудата на Гаврил, Војче наскоро ќе замине на многу подобро место од каде што живее досега.